Аха, благодарам. На честа, што сум прв во 2017 година. Чекай малку, не го починјате. Можит, само момент. Не, уште еднаш. Можит. Фризурата добро ми. Катастрофа. Арнали сам таму со косата, видиме ти мене па, осте другото. Чути пеглане. Ања ме пеглаше, ме шминкаше. Добро. И за тоа и косата е така небитна. Добри сте, а? Да. Не правимо ајме. Јас со 69 добар. Се надевам дека не можам да се оставам, човек. Добро. Надвор ке ти заврне, ти си со моторот. Земи си талонче и дои со таксито. Јас со колата, ако сакаш и со колата ке те земам. Како глушец има да накиснеш! Се шегувам бе, будалче. Овој у наше време се викаше пушта ми се, мамо. Малце е девелка жената. Колку килца? Три. Гладове три дена. На вода и јаворов сируп. Мине! Донеси ми вода, Мине! Минимум по 3 литри вода. Дема па си, ако и ден ли се, а? Абе, не само овоше, вода треба да пиете, бе, селяци, вода, бе, вода. Девече, ај глед си работа. Фатиме, ако можеш на Леонардо Ди Каприо и Том Хенкс е еден од нај... Хенкс е најверојатно еден од последните... Грешив се, шо? Толку е. Интервенирање или интервенирање... 17 годишниот мотоциклист... Не. Фатиме, ако можеш на Леонардо Ди Каприо и Том Хенкс е најверојатно еден од последните филмови митувани на големото платно во Велес. Мислам дека Бугарија имала окупаторска. Окупатерска имала. Земјоделците тука одгледуваат тутун. Најчесто тука земјоделците се занимаваат со одгледување на тутун и лозарство. Во јавни помоќи. А оти мислимате се? Тоа не го знам. Не можам да се решам ја за тоа. Ај поминете. Фатиме, ако можеш на Леонардо Ди Каприо и Том... А не може. Ѓубриња. Но уста човек забега, не ме нервирајте. Дојдете да се сликаме. Dashing through the snow in a one horse open sleigh or the fields we go laughing all the way. Ah, стави. They make our spirits bright.